Во наредните минути следува ТВ колумна на новинарот од Независен Мирче Јовановски. Централно место во изминативе денови на политички, па би рекол и на економски план, беше средбата помеѓу тимовите на премиерот Ковачевски и на шефот на опозицијата Мицковски во врска со некои предлози за решавање на енергетската криза, од која на прв поглед се чини дека состојбата требаше да се релаксира, меѓутоа сведоци сме дека и понатаму двете партии опстојуваат на своите стојалишта, закопани во своите ровови. Првичните оценки беа дека состојбите некако се релаксираат помеѓу двете страни. До таа средба дојде после многу обвинувања, црни кампањи од едната и од другата страна, билборди и така натаму. Во целиот овој амбиент, мислам дека е вклучено, има свое влијание и состојбите кои што се случуваат во рамки на ДУИ, значи главниот владин коалициски партнер, партија која што најдолго практично е во рамките на власта, каде што се случуваат многу превирања и за кои што за наредниот период до 15 овој месец се очекува и некаква разврска, како што е најавено, нели, дали ќе дојде до одредени промени во тој дел треба да се види. И со оглед на фактот дека клучните економски ресори токму се ги држат луѓе од оваа партија.